Бугарскиот дипломат од кариера и организационен секретар на Мешовитата историска комисија Желјаско Радуков е предложен за нов амбасадор на Бугарија во Македонија. Како што објавија бугарските медиуми, Радуков доаѓа на предлог на вице-премиерката и министерка за надворешни работи на Бугарија Марија Габриел и ќе го замени досегашниот амбасадор Ангел Ангелов, чиј мандат завршува во јуни годинава. Радуков има искуство во повеќе области во односите меѓу Бугарија и земјите од Западен Балкан, наведува БГНЕС. Професионалната кариера ја почнал во директоратот на бугарското МНР за Југоисточна Европа, каде што во различни периоди бил одговорен за Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Косово и Црнагора и работел на серија прашања од билатералните односи со овие земји, вклучително и нивната европска димензија. Радуков доаѓа во Македонија во време на тензични односи, кога државата на својот евроинтегративен пат е условена од Бугарија со уставните измени, а ќе ја презема амбасадорската функција најверојатно по завршување на изборниот процес кај нас. За власта, овие избори се крстопат, пресвртна точка по која што или Македонија ќе оди во правец на членство кон Европската Унија, или повторно ќе се врати во преговори со Бугарија и повторно отворање на истите прашања. За опозицијата уставните измени се неприфатливи. Во односите со Бугарија, ВМРО-ДПМН е бара гаранции за Македонија и известност на патот и напредокот кон полноправно членство во Унијата. Инаку во Македонија на последниот попис како бугари се изјаснија 3502 лица или 0,19% од вкупното население. Отворањето на уставот и внесување на бугарите во него е услов за преговорите со Европската Унија, процес за кој нема политички консензус во државата. Во ваков политички амбиент Радуков доаѓа на местото амбасадор на Бугарија во Македонија.